Во пресрет на новогодишните празници, градоначалникот на општината Благој Бочварски подели 85 новогодишни пакетчиња на дечињата со посебни потреби во Основното училиште „Ванчо Прки“ и Средното специјално училиште „Искра“. Тој им посака добро здравје и успеси во наредната година. Сакаме да придонесеме со нашата секојдневна активност да направиме сѐ за поголема инклузија во општеството и за нив, но и за сите останати дечиња. И да си посакаме среќни новогодишни празници, среќна Нова година 2020 за сите дечиња, да им посакам многу здравје, среќа, успеси нивни овде во училиштето. Подароците предизвикаа радост кај дечињата, а во нивно име се заблагодарија директорите на двете училишта. Ова е убав гест кој се одржува традиционално секоја година. Благодарни сме до општината Штип и до градоначалникот што секоја година на овие дечиња обезбедува пакетче. Од името на учениците, вработените и од мое лично име, сакам да се заблагодарам на локалната самоуправа и градоначалникот Благој Бочварски за тоа што и оваа година не не заборавија и со своите пакетчиња да ги разубавиме и да ги направиме посреќни новогодишните и божичните празници на овие деца. Во оваа прилика, градоначалникот на општината ја најави и традиционалната манифестација „Новогодишна бајка“, која ја организира општина Штип. Ги покани граѓаните на општината да дојдат на отварањето во петок во 17 часот. Да бидат присутни на плоштадот, но и сите граѓани на општина Штип, заради тоа што тоа го организира општината по повод новогодишните празници, ќе имаме убава програма и посакувам на 27 во петок да одбележиме заминувањето на 2019 година и доаѓањето на новата 2020 година. Од општина Штип, како организатор во рамки на оваа манифестација, најавија богата културна програма, во која покрај музичкиот дел ќе настапат и аниматори за најмладите.